сътрудници, на сите советници, представници на невладиниот сектор, на бизнес секторот во Богданци, кои се присутни на оваа средба, од името на Инженери без граници Македонија. Би сакал да ви кажам накратко неколку збора за нашето сдружение, кое е невладино и непрофитно сдружение на граѓани, формирано со цел да го подобри животот на заедниците во Македонија преку идентификација, развој и имплементација на инженерски проекти кои се економско оправдани и поддржани од заедниците. Визијата на Сдружението Инженери без граници Македонија е следната. Инженери без граници Македонија е признат партнер во економскиот развој при заедниците домакини, владените институции и хуманитарните организации кои се активни во Македонија и странство. Мисијата на Сдружението е следната. Инженери без граници Македонија е формирана да го подобри квалитетот на животот во заедниците во Македонија преку идентификација, развој и имплементација на одржливи проекти и еколошки проекти кои се поддржани од заедниците. Во моментот Сдружението број 104 члена, од кои 26 се постари инженери, 22 се помлади инженери, а имаме и 56 студенти и постдипломци на разни технички факултети во Македонија. Накратко би сакал да ви кажам и за релацијата што има Инженери без граници Македонија во однос на светската мрежа на Инженери без граници Интернешнл. Значи, Македонија, како членка на ова организација, постои од 2006 година, а самата организација на Инженери без граници исто така е релативно млада организација, постои од 2002 година и е формирана во Соединетите Американски држави во Колорадо. Во однос на националните организации и членки, постојат 17 полноправни членки, 10 се неполноправни и 21 се новоформирани членки. Можам да се пофалам дека Македонија од февруари 2008 година е во првата група на полноправни членки на Инженери без граници. Во редот со земјите како што се Соединетите Американски држави, Германија, Данска, Белгија, Мексико, Шведска, Португалија и така натака. Инженери без граници Македонија активно учествува во многобројни конференции, средби на повисоко ниво и во имавме чест, значи на првата средба што беше во Европа во 2008 година да бидеме поканети да присуствуваат 20 членови од Инженери без граници Македонија. Од таа средба се роди иницијатива за проширување на соработката регионално, така да во април 2009 година имавме прва регионална средба на земјите членки на Инженери без граници од регионот, која се одржа на Кипар Ларнака и имаше своје продолжение во март 2010 година, а настојуваме, значи, таа третата средба што треба да се одржи, да ја направиме во Македонија во мај следната година, со предвидена и една посета на Богданци, значи, во текот на таа конференција, каде би го виделе и делот од имплементацијата на проектот Патот на Свети Павле. Проектите кои Инженери без граници и Македонија ги има имплементирани или се уште во тек, започнуваат со проектот во Кратово, каде што со Инженери без граници од Флорида работиме на проект за управување со цврстиот отпад. Во тек се интензивни, да кажам, активности во однос на улично осветлување во Прилеп, значи соларна енергија за основното училиште Добре Јовановски во Прилеп, заедно со националните организации на Инженери без граници од Косово, Грција и Кипар. Потоа имаме предлог проект за реконструкција на микрохидроелектрана во Бевчани со Инженери без граници од Њујорк и слични такви процеси. Многу интересно е што нашето сдружение става посебен акцент на обуката на своите помлади членови за успешно вклучување во проектите и поттик за
финансирање и реализација на своји собствени проекти и за нашите членови организиравме и одредени работилници за управување со проектниот циклус. Меѓутоа, она што најмногу ме радува и за тоа што сме тука е проектот кој го иницираме и сакаме заедно со вас, со Обштината Богданци, да го започнеме на ово место и да го прошириме во целиот овој регион. Тоа е патот на Свети Апостол Павле. Сведоци сме на историски факти и документи со кои се потврдува патувањето на Свети Апостол Павле во овие краишта, а Пајдорци е на мапата на Ватикан, каде што е идентификувано Пајдорци како место на престој на Свети Апостол Павле. Целиот овој крај е познат по својата богата историја, зашто сведочат многобројните стари населби од најразлични периоди на историјата. Идејата за иницирање на овој проект за патот на Свети Павле во Инженери без граници Македонија потекнува од активностите што ги слушнавме дека постојат во регионот, значи во Обштината Богданци, уште од минатата година, а имајќи го сознание еден сличен проект што се одвива повеќе години, значи на Блискиот Исток, патот на Абрахам, каде кој е активен во Израел, Палестина, Јордан, Турција и Сирија, значи каде што луѓето се дружат, ги разменуваат искуствата, се запознаваат со културата на земјите каде што патуваат, ми даде поттик и инспирација и ние нешто слично да го да иницираме и да го почнеме од овие краишта и да го прошириме во целиот овој регион, значи нас во сите оние земји каде што патувал Свети Апостол Павле. Слични вакви проекти е, значи патот Вија Игнација, патот на Евлија Челебија, за кој во последните години има голем интерес од страна на Европската Унија за финансирање на ваков тип на проекти, за поврзување на Рим со Ерусалим и со сите оние историски патеки кои поминуваат помеѓу овие два града. Она што го сметаме како изводливо, значи како можности кои би ги нудел проектот во рамките на целиот овој медитерански регион, е културно поврзување на земјите низ кои патувал Свети Апостол Павле. Тоа би го истварили преку членките на Инженери без граници кои постојат во овој момент во Македонија, Израел, Палестина, Кипар, Грција и Италија, а со овој проект ќе го потикнеме основање на вакви здруженија во Турција и Малта. Можностите кои ги нуди реализацијата на проектот во регионот е размена на културното и историското наследство, потик за економски развој на југоисточниот регион, збогатување на туристичката понуда на регионот, изградба на инфраструктура во склад со екологијата, како и популаризација на гастрономијата на регионот. Во однос на можностите за финансирање на проектот, значи идентификувани се меѓународни донаторски институции кои се активни во Македонија и во целиот регион, национални и локални институции и како една можност постои јавно то приватно партнерство кое ќе го поттикне и самиот и развојот на целиот овој регион. Во овој момент значи имаме голем интерес од страна на Израелското министерство за меѓународна соработка за поддршка на овој проект. Тие би се вклучиле значи во почетната фаза на реализацијата на проектот со одредени средства кои ќе бидат накнадно дефинирани во однос на апликацијата која би ја поднеле значи до нив. Меѓутоа сум голем оптимист дека тоа ќе се оствари во најскоро време и дека ќе имаме голема поддршка за почнување на проектот, значи и со собствени средства и со средства од меѓународни институции и слично. Јас би се заблагодарил на вниманието и би сакал да слушнам ваши предлози и иницијативи како би можеле заеднички овој проект да го направиме поуспешен. Благодарам.